60 години од матура. Како се чувствувате? Се чувствувам као во младите денови, бидејќи се потсетив на многу соученици кои не сме се виделе со години и се осеќам многу пријатно во Велес, бидејќи дел од душата ми остана во Велес. А кои се со вас соученици? Па Чагиева, стоматологот тука, Трифунов, Трифун, сите се тука, 16 души останаа. Многу среќа и понатаму да се собирате и да бидете вака ведри и расположени за дружба. Па се надеваме, само да бидеме здрави и да си го чуваме, цениме здравјето, да не се напрегаме, да не се нервираме, да се приклучуваме, односно да се навикнуваме на промените во општеството. Ова не делуваат на нас. Ова е и стручен совет како психијатар, невропсихијатар? Па е делимично и тоа. Значи да водиме порелаксиран живот. Порелаксирано, да сваќаме што се случува околу нас, да не претеруваме во многу работи, да се малку шетаме, да видиме природа, да разговараме, да мењаме мислења, да се сакаме, да се почитуваме, да нема злоба, да нема љутење. Тоа ќе остане така во животот да биде добро. Да се гледаме, ја им посакам, викам, 60 години правиме, би сакал уште 60 да се наоѓаме.